Гледајте најновата Естрада Плус. Се враќаме повторно во нашето студио, во овој топол и убав амбиент во Импродукција. Продолжуваме со содржините кои ги подготви нашата екипа. По нивната успешна австралиска турнеја, Анета Мицевска и група Молика најавуваат дека претстојниот период ќе бидат стационирани повеќе во нашата земја, но не исклучуваат можноста за настапи надвор од земјава на некои кратки европски турнеи. Мома оди за вода и беќаро по неа, постој, моме, почекај, да ти рече два збора. Де ги ди, моме, убаво, де ги ди севдо голема, де ги ди, моме, убаво, де ги ди севдо голема. Успешната австралиска турнеја која ја имаа реномираните Анета и група Молика, тие најавуваат и понатака интензивна музичка соработка. За годинава не најавуваат некоја друга поголема турнеја, туку како што истакнува Анета, претежно ќе бидат стационирани во Македонија. Во 2019 година ќе бидеме стационирани во Македонија со нашите семејни прослави, така да ќе бидеме таму. Имаме некоја турнеја по европските земји, а за прекуокеанските земји, тоа ќе биде за Нова година, сѐ уште не се знае нормално. Претпоставувам дека ќе биде или Канада или Америка, така да летниот период ќе бидеме во Македонија, да. Што се однесува на професионален музички план, Анета со став, што би правеле доколку не би снимале нови песни? Па нормално дека имаме, што би правеле ако не би работеле, ако не би снимале. Ако нормално мораме да им презентираме нешто ново на нашата публика. И секако, значи, ќе има и дуети, па се надевам дека Гоце ќе направи уште еден дует за нашиот најнов албум. Инаку, годинава Анета и Гоце Петрески ја започнаа со нова дуетска песна, за која снимија и видеозапис во Австралија, а песната носи наслов „Љубовта е сила моќ“.